Хигиената на забите треба да се негува од најмала возраст. Дечињата треба да се навикнат секој ден да ги мијат забите, но и да знаат дека редовната посета на стоматолог е многу важна за зачувување на здравјето на забите. Стоматолозите со совети за родителите да внимаваат на храната која ја конзумираат нивните дечиња. Секоја година е различито, така и оваа година, за да малку да ги анимираме и за да видат колку е забавно во една ординација, дека ординациите не се страшна просторија, него се просторија во која што може исто да има и многу убава забава. Оваа година имаме и интересна игра, која што ќе биде од натпреварувачки тип, ќе играат голф и најдобрите 10 од дечињата ќе бидат наградени специјално со сирупчиња мултивитамински, така, со посебни награди. Доктор Маре Серафимовска ги советуваше најмалите како да ја одржуваат хигиената на запчињата и зошто се важни редовните посети на стоматолог. Колку редовно треба да ги миеш запчињата за да останат здрави? Дека мораш да ги миеш забите во ден и во ноќ. Што треба да јадеш за да бидат здрави, да останат? Јабоко, банана и треба да се мијат забите. Треба редовно да се мијат и дека треба да се јаде здрава храна за да бидат здрави, да се одржат здрави и почесто да се оди на забе. Треба да јадеме здрава храна, овошје и зеленчук. Треба да се оди почесто на заболекар и јас ги мијам забите секој утро и секоја вечер, пред да легнам да се спијам. Децата најубаво се чувствуваат кога се во присуство на познати ликови од нивниот детски свет. Во овој период од годината најпрепознатлив е Дедо Мраз. Токму овој лик заедно со нивниот стоматолог беше на предновогодишната средба во една стоматолошка ординација во Тетово.